Пролетното слънце одамна го крена снежниот покрив од плетите на кожу. Живот. Пролетта секое сошество на земјава го исполнува со нови чувства, стремежи и желби. И столетните буки, кои може би одвај устојале на снежните вијулици, и кратковечните разнобојни цупчиња, и птичките, и стадото, и овчарот Стојан, што преку звуците на свиралата ги испраќа своите чувства во селото до својата девојка, и сите. Еве, и режачиве се среќни, што во сончев ден се режат афионовите шишарки. Стојна и Митре нееднаш заедно режеле афионови шишарки. Тие многу пати биле заедно, но никогаш вака кришум не се погледнувале. И не само погледнувале. Денес тие се чувствуваат толку близки еден на друг, но во исто време и толку трепетно далеки. Стојна е девојка, незиниот срам е поголем, и затоа нека и биде простено. Има време, може би уште денеска, на веселбата сред село, ќе бидат пак така близу еден до друг. Но и овде старите предвидели и спречили една опасност. Место рака за рака да се фаќаат во орото, тие измислиле шамехче да им ги разделува рацете. Тоа се разбира, не е голема пречка за оние кои што веќе однапред се бендисале. Само поарно е да не ги види некоја од жениве што вака на прв поглед мирно го наблюдуваат орото. Срамот, кој знае, може би е навистина голем. Но Митра и Стојна пресетни во својата уште неискажана љубов и не мислат на тоа. И еве, во згоден момент, шамихчето го снемува во нивните раце. Традициите на селото, така љубоморно и строго чувани од старите, се прекршени. Уште вечерва, или најдоцно утре, сето село ќе зборува и ќе се гнаси од ова бесрамје. Но честопати, оние што најмногу зборуваат, ако сакаат, можат и да ја исправат работата. Па така стана и во овој случај. Баба Велика самата се понуди да оди на водачика кај родителите на Стојна и да ја нареди работата. Миравчани велат дека по наводачиство и нема равна во селото.
тежки мисли го измъчуват неговото сърце. Дали ти успее старицата велика? Дали родителите тя дадат стойна? Но изгледа дека е се воред. Треба да се праша и стойна. Но ние го знаеме вече незиниот отговор. Ден измина и пролетта, и лятото. Дойде зима. Во дългите зимски ночи другарките на Стойна и помагаат побърго да го приготви чейзот и даровите, защо денот на сватбата се ближи. Со замесокот започнува и сватбата. Калинковото гранче, тоа е символ на младост и здравје. Три дена по замесокот, зурлите ја објавуваат сватбата. Се очекува зетот. Тој во овој момент го извршува скоро најважниот чин пред стапувањето во брак. Сите ние во своите млади години малку или повеќе сме грешеле спрема своите родители, а пак тие во својата лутина и не сакајќи може би го проколнале своето чедо. Затоа прошка на грешките сторени во татковиот дом. Потоа со чиста совест кон кумот и невестата. За тоа време во куќата на Стојна, во најголемо расположение се очекуваат зетот и сватовите. Побратимите на Стојна неќат да го пуштат Митрата во дворот. Тој прво треба со пари да ја откупи невестата и дури тогаш ќе може да влезе во дворот, но не и во куќата.
Дорека сватовите се честат, а побратимите на Митрата го прибираат чейзот на Стойна. Дотогаш во една од собите по сестримите ја спремаат невестата. Часа и ќе ја пречека друга мајка и друг татко. Зарова не е најважниот ден во низиниот живот. Се мажи, се разделува од своите родители, го остава својот дом, а во него се родила, пораснала, се играела низ овој двор и мечтаела. Мечтаела за овој ден, јебе го, тој е веќе овде. Најсречниот ден во низиниот живот. Син жени. Колку тоа чудно извучи. И се чини дека до вчера го носела Митрата на раце. А денес, таа е веќе свекрва. Колку неосетно изминаа годините. Прагот од куќата ја пречекува невестата. Стојна му е така мила, зашто таа и синот негов на стари години ќе му даруваат радост. Внатре, пред сета блиска роднина, невестата треба да покаже дали ќе знае да го храни добитокот. Тоа свекрвата ја укажува дека од денеска натаму има свое огниште, што значи свој дом, и каде и да оди, ќе треба пак во него да се врати.
ги оставиме. Нека се радуваат на своята среќа. Ние со старицата Велика од се срце им пожелуваме се најарно во нивниот брак.